Мене ме влечат колите, затоа што морам да ти кажам дека мојата беше, сега, да, сега морам да кажам дека мојата беше баш фрлена после пресудата за педофилот. Значи, тоа беше освета, буквално, но јас пуштив долги години тоа да тече така како што тече. Значи, веќе уверена си дека тоа не било... Па ми кажа, на татко ми еден пријател, инспектор, ми кажа. И јас се не сакав да се бавам со тоа, ја гледав како да се бавам со Мина, да ја заштитам, па нема се отишло, отишло кај палмата, кај палмата застанала. Супер направивме. И, знаеш како, мора да си доволно храбар и доволно лут, за да можеш да се шегуваш и на... Кога го дознала? Не, не, па ја види, јас летав по милициски станици, буткав маси на рочишта. Мислам, јас бев прилично онака, како петорица силни мажи бев во едно. Искрено, да не бев толку упорна и да не бев многу конзистентна, да немав од почеток до крај по книга како требаше да се одвива тој процес, веројатно немаше да биде така како што излезе на крај. Епилогот е 12 и пол години, после 6 и пол години почина педофилот во затвор. Најголемата болка е тоа што Мина има далекусежни последици, она е биполар. Тоа е најтешката работа што може да ти се случи како родител. И тоа се состојби кои што ниту еден родител не би сакал да ги има и да ги доживува. А јас се борам со тоа 8 години, работам, сингл мам сум, отплаќам кредити, лизинг, не знам, се обидувам да бидам секогаш на врвот, не поради другите, само поради самата себе си, се едуцирам секој возможен момент.